Учењето не е спринт, туку маратон. Методски упатства за настава на далечина. Наставата на далечина има сосема поинакви правила од наставата во училницата. Зошто не можеме да го препишуваме начинот на работа и распоредот од училницата на онлайн часовите? Децата различно ја поднесуваат изолацијата, но надворешните околности влијаат на сите, па може да се случи пократко да држат внимание и да им се намали способноста за концентрација и саморегулација, а да им се зголеми стресот и потребата за близкост. Дайте им поддршка на децата и оставете простор да можат постојано да разговараат со вас за се што им е важно. На соодветен начин информирајте ги за се што се случува. Бидете флексибилни. Не очекувајте исто од сите деца. Разговарајте на теми како емоции и начини за справување со стрес. Помогнете им да бидат горди на себе и да ги гледаат позитивните страни на нештата. Помогнете им на децата да воспостават добар ритам, рутина и распоред за работа, соодветен за нив и на околностите во кои живеат. Потикнете го нивниот интерес за креативни активности, читање, уметност, филм. Не намалувајте ги очекувањата од децата. Потребно им е чувството дека верувате во нив и во нивните способности и дека секогаш можат да направат повеќе.